Разгледување на неподпишаните закони, договарање на меѓународни средби со лидерите на други држави, можна реконструкција во безбедносните сили и поголемо учество во донесување на законите во кои надлежност има и председателот. Најави Стево Пендаровски како дел од приоритетите по влегувањето во председателскиот кабинет. Тој рече дека утре прва задача во вилата Водно ќе му била да ги запознае вработените во кабинетот, на кои им порача да не се плашат за своето работно место. Оти како што вели, политичка чистка немало да има. Од понеделник најави дека со својот правен тим ќе ги разгледувал законите кои собранието ги донесе, а Иванов не ги подпиша. Јас ќе се обидам најбрзо што е можно, значи во текот на следната недела, од понеделник да го доекипирам мојот правен тим. Бидејќи не сакам да подпишам на слепо, јас неколку закони ја тие знам, меѓутоа не ги знам сите тие над 20 наводно закони кои се поминати во собранијска процедура, во прописна собранијска процедура, и веднаш по тоа, значи во најбрз можен рок, претпоставам дека дел од нив ќе бидат подпишани уште во првите неколку дена од моето влегување во кабинетот. Пендаровски денеска во Државната изборна комисија го прими уверението за новоизбран председател, кое беше напишано на македонски и на албански јазик. Предходно на јавната седница членовите на комисијата се препираа околу тоа дали ќе бил испочитуван законот за јазиците. Членот на БЕСА Енвер Салии го праша Дерковски дали уверението за новиот председател ќе биде двојазично, оти како што рече, албанскиот веќе бил и официјален јазик. Значи, согласно моите сознание ќе биде само на македонски. Тоа не е согласно законските прописи. Да ви кажам уште еднаш, а ќе видиме на седница, да. Дали значи, но да не зборуваме за сознание, почитуваме процедура и закон. Официјалната свеченост за инаугурацијата на Пендаровски ќе се одржи во собранието утре напладне. Присуство на настанот најавија српскиот председател Александар Вучич, шефот на Бугарија Румен Радев, албанскиот председател Илир Мета и косовскиот председател Хашим Тачи. Присутни ќе бидат и заменик премиерот на Турција и делегација од Словенија. Сепак, од владиниот кабинет не знаат дали премиерот Зоран Заев ќе биде дел од свеченоста. Од таму Кусони одговорија дека премиерот користел денови од одморот и оти не доаѓал на работа. Инаку Пендаровски ќе биде петтиот председател по осамостојувањето на Македонија. Пред него оваа функција ја извршуваа Киро Глигоров, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски, а два мандати имаше и председателот во заминување Ѓорѓе Иванов.